Ljamčevski, odlična topka, šansa za Metalurg i 1:0. Radeski. 30. minuta, 1:0, sedmi gol na Radeski во годинашниот шампионат. Пазен е болотна, Пелистер и сега може да биде многу опасно за фудбалите на Пелистер. Радески влегува во дриблинг на работ на 16-тикот. Пеев удари 2:0. Времено избегуваше далеко од голинијата, не дозволи домакините да водат со 1:0. Се заканува повторно Металург, уште една топка за Радески, ке шутира директно и 1:0. 41. минута, Металург апсолутно заслужено води со 1:0. Една течна, вистинска акција по десната страна.